Ево, тој и баба ми. Бабата. Свекрва ми, мајка. Еве го, бе. Нецо? Да. Сега ќе ги видам. Еве, иста свекрва ми. А овој како акција. Не, не се види така. Значи, Ставрос е на мајка ти таткото. Да. Така, така. Да, да. Значи, дедо по мајче. А како кој? Ко дедо, така. Кој, јас? А, да, пред 12 дена, 15. А, да. Да. А, 10 години, не знам, мал. И во чашка 7, 8, 8, 9 години сум имал тој. Ја и колку и памтам. И колку и не ги памтиш, знаеш, таа возраст. Да. Да, ама си во животот си имал можност да ги сретнеш. Е, тој е дојде, ама нешто најтешко е кога, ете, само на слика, знаеш, кога не си искажал еден збор со нив. Е, муабет не си направил. Ја и татко ми не го памтам. Не? Не, јас сум бил на 7 години. Маличок. Кога почина. И, знаеш, некојаш ќе те најде, фати внатрешен немир некој за да Копнежливост. Да сознаеш кој бил, што бил. Каков бил. Еднаш тргнавме со местарава сестра да го бараме. Потеклото, Анастасија. Да го бараме од каде е, што е, да, ама немавме никакво сознание и Так. лутавме по Бугарија, по Петрич, како што поминувале. Да. Од Петрич се влезени во Македонија и Так. така, ама не се снајдов. А се не знаеш коренот кај му е? Да, да, Коренот, ама и тоа е што е. Е, сега он тука во селово. Он бил тука матичар? Во селово. Да. Значи и околинава, он бил кмет 5 години. Татко ти? Татко ми. Е, сега кога побегнале, пребегале во Македонија, таму бил матичар во Чашка. А книги нема, он се изгорел. Се изгорел. Тука кога бегал он, баш овој кафинџија вика, се изгоре, вика. И карти, и документи, вика, се, да нема траг. Да, времето било така. Да нема трага. Сега, да. Понатака Господ. Тоа е негово, пази, али немаме сознание од каде е, што е човек. А сигурно е македонец, пошто отишол, пребегал во Македонија и го оставиле матичар. Так. За да го оставиш матичар од непознат. А мајка ти никогаш не ти раскажуваше, на пример, нешто за сеќавање? Не, таа не ми кажувала дека е бил кмет он овдека. Не? Не, лани го разбравме. Зошто правела така како правела, само Веројатно се плашела она си знаела, да. Така, за да ви изгледа. Ставрос. А? Да ви изгледа. Абе, да. Јанес. Да. Да. Тоа е, сега да идеме во селово да видиме како е расположението. Само да ги сликам овие, да ги тргнам имињата да ги сликам. А, сега. За да ги По кажувањето на мајка ми, овие се дојдени од тука, се населени од Шила, позади Истанбул. Тоа е место што биле преселба направиле на времето во антиката, вајда, Грција, како што има во Бугарија Созопол, едно населено место. Се вратени тука, татко ми дошол, од кај дошол? Дошол тука во село, бил кај нив како под кирија. И во меѓувреме станал кмет на селото и кога станала војната, од страв за да не го погубат, ја зима мајка ми, ги гори тоа документацијата сета и бега за Македонија. Да. Мислам, тоа е вистината приказна. Ја, место како се вика? Месија. Месија. Месија, да. Месија. Знаеш, немаме сознание многу, ние тука доаѓаме, ама пошто и јазик не знаеме, знаеш, ете по Велкос, Велкос, тоа е македонско име, значи мора да имало и Македонци. Сега понатака историјата си го кажала своето. Со преселување, со протерување, со бегање. Така. Добро. Ајде, одиме сега. Нека ги прости. Ајде, нека им е лесна земја, нека им даде Господ сѐ што треба. Женава е сега тетка на мајка му сестра. Така? Да. Καλωσορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε. Εγώ είμαι η Μαρία. Ќе го лепото амакси. Гледам, вели, кола, гледам кола иде. Α, βλέπεις. Ασπρίζω, καθαρίζω. Чисти, варосува. Ελάτε, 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 ελάτε. Ελάτε. Τι κάνουν όλοι, τι κάνουνε οι αδερφοί σου; Сестра ти? Καλά, Παντρεύτηκε; καλά. Дали се омажи? Παντρεύτηκε. Ќе врне каде го кажа. Πώς σε λένε; Πάσχα, Πάσχα, Χριστίνα, Φίλιπ. Ο άντρας σου είναι; Ναι, όχι. Бајко. Ανιψιά τι είναι; Да. Не. Ρωτήστε ποια είναι η... Εσείς ποια είστε, ποια; Εσύ είσαι κουμπάρα. Ναι, εγώ είμαι κουμπάρα, αυτός είναι κουμπάρος. Ναι. Αυτή είναι, ο άντρας μου είναι. Ναι. Η Χριστίνα είναι το κορίτσι. Η κόρη του. Ναι, η κόρη του με τον γαμπρό. Α, είναι ο γαμπρός. Α, ναι. Χάρηκα πολύ. Η κοπέλα; Και η κυρία είναι η γυναίκα του. Α, καλέ. Τώρα σε κατάλαβα. Ναι, ευχαριστώ. Του Αλέξη. Ναι. Βούλγαρος ήτανε, καλέ. Βούλγαρος. Κορόιδεψε την αδελφή μου και την πήρε και έφυγε. Аха. Вели беше Бугарин, вика, ја прелажа сестра ми и ја зеде. Така било времето. Мангас итане. Дали Бугарин или Македонец бил? Итане, леи, Булгар... Чекај, Сара, сега ќе разговара. Ρωτάει, ήτανε Βούλγαρος ή ήτανε Μακεδόνας στην Βουλγαρία; Από τη Βουλγαρία είναι, τι Μακεδόνες. Υπάρχουν και Δεν ξέρω. Από ποιο μέρος; Τότε που έφυγαν οι Γερμανοί, ήταν οι Γερμανοί εδώ. Кога беа Германци. Όταν μπήκαν οι Γερμανοί, πρώτα οι Ιταλοί. Οι Ιταλοί αφήσαν τους Γερμανούς και περάσαν εδώ. Μείνανε, να πούμε εδώ, λίγες μέρες, δεν θυμάμαι πόσο, και μετά ήρθαν οι Βούλγαροι. Ναι. Και οι Βούλγαροι φέρνανε στα γραφεία μέσα, από τη Βουλγαρία, ναι, μέσα στην κοινότητα, να πούμε, στα αυτά, και εργαζότανε. Ναι. Ναι, και... Вели, нели, биле Италијанците. Ама од кое место е од Бугарија? Λέει, αν ξέρετε από ποιο μέρος είναι ακριβώς. Α, δεν ξέρω πού είναι, δεν ξέρω. Ναι, από Πέτριτς, από την Σόφια, από πού; Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Όχι, ποτέ δεν έχει. Никој не знае од каде. Κανείς δεν ξέρει, δεν το ξέρει. Кажи, сакаме да видиме таму, да отидеме да најдеме. Сара. Сара, тоа е доста. Δεν ξέρω από πού είναι. Ναι, ναι, δεν знае. Κανείς δεν ξέρει από πού είναι. Ποιος θα ξέρει, ποιος δεν ξέρει. Όχι, никој. Λέει, ο πατέρας του έμενε εδώ στην οικογένειά σας. Εδώ, εδώ. Α, тука, тука живеел, тука. Πόσο, 5 χρόνια πέρασε εδώ μαζί σας; 50. Ναι, 5. 5, 5 χρόνια. 5, 5, 5. И се праша дали бил како градоначалник тука или што бил, што работел, што бил тука. Ми кажа дека, значи, кога дошле Бугарите, вика, го избраа нешто како писар. Να είστε καλά. Όχι, εδώ ήτανε Τούρκοι. Ναι. Έγινε ανταλλαγή, ανταλλαγή. Размена. Και η δική μας ήταν εκεί Κωνσταντινούπολη, κατάλαβες. Турското население, και Και ύστερα ήρθαν πάλι εδώ και οι Τούρκοι φύγανε από εδώ. Ναι. Αυτά τα σπίτια όλα τουρκικά ήταν. Не, значи овие куќи овде Турците, ги бркаат Турците, не, не. Се случува размена. Να είστε καλά, να πηγαίνετε. Ајде, да пиеме, ајде. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Истото, здраво, здраво, значи во Γεια σας. Нешто ќе биде. Παραπάνω έχει. Ајде, Христо. Στο καλό να πάτε. Έλα, добро да одите. Да. Да сте здрави. Тата, тата. Тата, тата, ајде да Ајде, зете. Ајде, горе. Να είστε καλά. Поздрави ја бабата, кажи пријатно. Кажи пријатно на баба. Στο καλό να πάτε. Кажи, сонце, пријатно, ти си културна. Кажи, мамо, поздрави се, ајде, баци. Хераме по се гнориса, να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Συνοηθήκαμε. Ναι. Δεν μπορούσαμε να συνοηθούμε. Τι είναι αυτό; Αυτό τώρα είναι κήπος. Κήπος, ναι. Παλιά ήτανε κοινότητα. Ναι. Και εμείς και εδώ ο πατέρας του Αλέξη και το 41-44, κάπως έτσι. Ναι. Και τώρα πάμε κάτω το 40, πού να θυμάμαι εγώ, εγώ 48 είναι. Κατάλαβες; До два ѓула црвени, там си најдов, там си најдов. До два ѓула црвени, не ми биле, не ми биле, до два ѓула црвени. Тук ми биле, тук ми биле двајца млади влюбени. Немој да одиш по мене, ај на сима висока пота, не ќе можеш да ја побегне. Кај на сима висока гора, не ќе можеш да ја помине. Должина нема. Сега сум дојден на крајот од светот. Значи, го бараме потеклото на моите родители, на моите поколенија. Првиот пат кога доаѓав, илјадници морници поминуваа низ моето тело. Да го доловам живеењето, потеклото на мојата мајка. Не знаејќи од каде потекнува ни таткото, ни мајката. Кога се наближува до сознанието на името на селото, чувствував дека нешто внатрешно се случува во мојот живот, во моето тело. Првата починка до претходното село, седнавме во една кафеана и одеднаш една старица од кафената ми вика дека јас сум синот на Иполити на Параскева, односно на мојата мајка. И тоа се случи. Дојдовме во селото, се запознавме со мојата тетка, моите братучеди. Се запознавме и со историјата на мојот татко, кој наводно бил кмет, 5 години кмет во тоа место, во селото Месја или Хорио Месја. Бил кмет, а сѐ уште и ден денес не знам каде доаѓа и од каде дошол во тоа село. Копнеам и чежнеам да осознаам и за неговата фамилија. Од мештаните, од постарите во селото, разбравме дека бил кмет на целото село и околината на 41-ва, 45-та година и при крајот на војната он бега со цела документација, дел запалува и бегаат за Софија, после тоа пребегуваат за Македонија. После тоа во Бањица, село Бањица, исто во Чашка, бил матичар на тој дел на селаните, на селата. И после тоа, по кратко боледување, починал. Останува трага во мојот живот, бидејќи сѐ уште на 62 години јас немам осознаено и не знам потеклото на мојот татко. За да го доловите мојот осеќај и чувство, треба да имам сознание и да разберам од каде потекнува тој. Дали е Македонец, по се и да е бил Македонец, пошто со доаѓањето во Македонија, одма го ставиле да биде матичар, како човек дојден од страна. Во селото и околината некако неблаго време, не благонаклонето зборат за него. Овдешните Грци кои се доселени од Шила, од Истанбул, отаден Истанбул. Значи, од Турција се доселени. Од тука луѓето биле раселени, одселени за Бугарија, за Македонија. Тоа е моето сознание до ден денешен. Јас сум Алексо Стојанов, по презиме Стојанов на татко ми, татко ми Круме се викал, мајка ми се викала Иполити, на грчки Иполити во Македонија Параскева. На возраст од 62 години и животот тече понатаму со желбата да осознаам.